Првите количини на вода во каналската мрежа од хидросистемот Брегалница потекоа кон оризовите полиња. Први вода добија земјоделците во местноста Босевица во атарот на Кочани, а до крајот на неделата ќе започне полнењето на нивите и во Виница, Мојанци, Горни и Долни Подлог. Годинава водата се пушта подоцна од планираното, како резултат на временските услови. Поради неповолните временски услови и врнежите од дожд и снег пред почетокот на сезоната, земјоделците не можеа на време да ги подготват површините, поради што и ние моравме за извесен период да го одложиме пуштањето на водата во каналите. Информираат Водостопанската подружница Брегалница. Освен неповолните временски услови, подготовката на површините годинава беше отежната и поради големите трошоци. Пред сезона трошок во земјоделието е огромен. Тоа значи семенски материјали, тоа значи вештачки ѓубрива, тоа значи пестициди, тоа значи обработка на површините. Да се спрема една нива кошта негде на околу 6000 денари, тоа зборам појдовно од обработката до завршно собирање на земјоделските производи. Годинава со хидросистемот ќе се наводнуваат околу 8700 хектари земјоделско земјиште во Виничко, Кочанско, Штипско, Пробиштипско и Свети-Николско. Од тоа околу 3700 хектари ќе се засејат со ориз, а останатите површини се под други земјоделски култури. Пред почетокот на наводнителната сезона, екипи на водостопанското претпријатие од Кочани исчистиле околу 90% од каналската мрежа, а во моментов се работи на оспособување на делови од левиот магистрален канал.